Во рамки на проектот МОС, денеска на последниот училишен ден од оваа учебна година, кај училиштето Лазо Ангеловски отворена првата детска улица. Господин Ангеловски, уште колку улици ќе бидат отворен? А уште колку? Мислам, прво ми е мака се намачивме додека отворихме оваа уличка. Тоа е на иницијатива на училиштето Лазо Ангеловски и детскиот конзулат. Со помош на неколку спонзори кои што ни помогна, пред се алумина која што ги направи кошевите, потоа родители. Еве денес имаме поклони од Европа и од некадарницата, делиме бесплатни бомбони, колачи и сладолет. Но битно за оваа уличка е тоа што ова е прва улица во Македонија која што е наменета исклучиво на децата, кај што децата ќе бидат навистина свои господари и ќе можат да прават отприлика она што го сакаат. Не се што сакаат, туку она што го сакаат. Кај што нема да има автомобили, кај што нема да има издувни гасови, кај што нема, бар се надеваме дека ова ќе биде една од редките еколошки чисти улички, а може да биде подстик за и понатаму навистина да се отвараат и други улици и низ градов, а и низ Македонија. Слободан, дали пишуваше желба што сакаш да се најде на првата детска улица? И која беше твојата желба? Па да има терени за играње кошарка, ракомет, фудбал. Што ќе работиш ти денес овде? Покрај тоа што јаде сладоле? Па, би се напроварило ово нешто. Виктор, што ти недостасува тебе на детската улица? Па, мен ништо не ми недостасува овде, ка сите цртаат, пишуваат со бели креди, цртаат со водени бојци. Мислам дека ништо недостасува овде. А сакаш ли да има нешто плюс на овие зелени површини околу? Па би сакал да си ишиша тревата, да се стават голови и да се иде играат фудбал.